Косово е лидер во регионот со зголемување на вработеноста од 9,2%, а Македонија предпоследна со раст од само 2,7%. Во извештајот на Светска банка и Виенскиот институт за трендовите на пазарот на труд во Западен Балкан стои дека повеќе луѓе наоѓаат работа во Албанија, Србија и Црнагора, а потешко во Македонија. Задна се само Босна и Херцеговина. Сепак, гледано регионално, велат од Светска банка, невработеноста е намалена од 18,6% на 16,2%, што е историски најниско во некои од земјите. Сепак и понатаму забележуваме високи стапки на луѓе кои не се вработени, кои не се уклучени во образованието или во програмите за обука и потребно е да најдеме начини за нивно поврзување кон нивните можности. Вели Линда Ван Гедер, директор на Светска банка за Западен Балкан. Државниот завод за статистика објави дека во Македонија речиси 1 милион лица се способни за работа, но според анкетата за работна сила 213 000 седат дома без работа. Најтешко се наоѓа работа на возраст од 25 до 49 години. Според извештајот на Светска банка, токму младите луѓе кои подолго време се без работа, потешко се регрутираат на пазарот на труд. Тие исто така се соочуваат со разлики во платите, заработувајќи до 20% помалку од оние што поскоро наоѓаат работа.